Младите пингпонгари од клубот Вин Спин кронисаа уште еден успех во рамките на павловденските турнири, освојувајќи ги првите три места. Заинтересираноста на младите пингпонгари од ППК Вин Спин е сѐ поголема. Денес докажаа дека нивниот напредок има голем развој и оваа сезона, значи 2015-2016, во Втората македонска лига, очекуваме доста солидни резултати од нив. Напредуваат, значи сѐ посе конкурентни во самата лига, посветени се на пингпонгот и очекуваме сѐ поголеми резултати од истите. Денес сите кои беа заинтересирани имаа можност да дојдат и да присуствуваат на овој традиционален турнир во пингпонг. Вчера се одигра и турнирот во баскет, а најдобри резултати постигнаа дружината на Вацко од Кочани, екипата на Агровин од Виница и трето место освоија екипата на Винар. За најдобрите следува награди кои ги обезбеди јавното претпријатие Вин Спорт. По повод празникот на градот, во недела за првпат Општина Виница во соработка со тенискиот клуб Торо Спорт организира и павловденски турнир во тенис, на кој се очекува учество на 70-тина деца од клубови од Штип, Радовиш, Струмица и секако домаќинот Виница.